Здраво на сите. Благодарност прво до Митко и до Давид што ни овозможија да ја направиме оваа презентација. Инаку за контекст ја спримаме и на англиски ќе зборуваме на конференција. Ова е само онака проба да речеме една. Ќе се обидеме да ја направиме најдобро што можеме досега. За почеток кои сме? Јас сум Дарко како што кажа Давид. Работам подолго време како девелопер. Последнава година девелопер експириенс, DevRel тип на работа, нешто такво што е и темата на презентацијава, ќе се запознаеме што точно значи. И Боро ќе го оставам да се представи исто така. Здраво на сите, јас сум Боро. Слично како Дарко, се погоди така некако коинцидентално да работиме на истата проблематика. Што точно работам, не можам да ви кажам, пошто ни самиот не знам. Работам во автоматик, како DevEx инженер и се надевам со оваа презентација ќе успееме делот стварите што ги работиме да ви ги пренесеме и заедно да научиме сите што е ова устари. Океј, DevEx, DevRel. Дали некој некогаш ги видел овие термини некаде или пак ги работел или го работел самото тоа? Добро, супер, сега двајца. Значи имаме за што да збориме. И вајде нема да си отидеме сите позбунети на крајот на презентацијава. Значи што е DevEx и што е DevRel нема една единствена дефиниција и тоа е тоа што го прави според мене и многу поинтересно и помистериозно. Никој со сигурност не може да ви каже што е DevEx или DevRel, меѓутоа тоа што можеме јас и Дарко да го направиме во текот на оваа презентација е да дадеме некакви наши дефиниции во однос на тоа како што ние имаме работено и како ние сме го пронашле значењето на тоа. Значи на кратко еве една моја дефиниција што можам да ја пренесам. DevEx го гледам како секоја компанија си има некаква интерна култура и сега таа култура најчесто сите ја следат, нормално затоа и постои. Меѓутоа е многу лесно девелоперите да се занесат и да работат цело време на еден продукт континуирано, да програмираат. И лесно се заборават делови од таа култура, што значи конкретно self-growth и такви ствари. И DevEx луѓето тоа што го прават, ја взимаат таа култура и некако како туристички водич ја шират низ фирмата. Тоа е мојот тейк. Ќе пренесам сега на Дарко неговиот тейк да ви го пренесам. На кратко, мојот тик понатака ќе дискутираме малце повеќе за како размислувам на темава, само да ви кажам една анекдота. Со Боро случајно сфативме дека сме колеги можеби пред 3-4 месеци кога дискутиравме што всушност работиме кога смени тим во автоматик. Јас веќе некое време бев дел од менторшип што се бави со оваа проблематика и низ дискусија, буквално со пиво, има многу пиво спомнување низ презентацијава патем, пошто реализациите обично така ни доаѓаат, пием и знаеме ствари. И случајно дознавме дека сме колеги. Затоа таму дојде идејата за да направиме заедничка презентација на темава. Еден диаграм на кратко за визуелно да имаме подобра идеја што всушност работиме денеска. Ако во центарот имаме инжиниринг, односно програмирање, било каков ефорт што се однесува на нешто што е работа со софтвер, и ги имаме сите овие гранки во околината, како HR, маркетинг, продакт, комјунити, контент и така натаму, би рекол дека било каков DevEx и DevRel ефорт, всушност живе во пресеците на овие работи. Не мора да биде една, може да бидат повеќе, може да биде само една и така натаму. Нема некое конкретно правило. Ке навлеземе малце понатаму во тоа. И уште една анекдота, бевме убедени двајцата дека го имаме во новиот диаграм видено некаде предходно, се утепавме барање по интернет и на крај моравме да го нацртаме затоа што сфативме дека не постои едноставно. Да, не постои, пошто беше продукт на дискусија која сме имале предходно и некако сме си го замислили у глава и едноставно не можеме да го најдеме. Ако некој од вас го најде, може би постои, ама многу пиво. Океј, значи, еден начин да се представи DevEx е преку овие три така наречени pillars, ќе збориме по-конкретно за секој од нив што значи, во наредните слайдови.
Најбитната работа да се запамти е дека, како што спомнавме, нема една единствена дефиниција за што е DevEx и што е DevRel, освен дека е Developer Experience и Developer Relations, што и да значи тоа. Меѓутоа, дури и овие три работи што ќе ги збориме со Даре, треба да се запамтат дека се на еден начин useful fiction. Значи, не мора да значи дека точно вака се категоризира, меѓутоа, може да биде корисно ако решиме вака да ги категоризираме стварите за кои што сакаме да збориме. Накратко, во кој формат ќе зборуваме? Ќе ги поминеме сите пресеци што се според ова да речеме како canonical truth што се прифатени за што всушност е DevEx и DevRel, пресекот на development со community, пресекот на development со content, пресекот на development со product. Наредниве слайдови ќе навлеземе во секој од тие аспекти посебно и ќе зборуваме за практични примери што ги работиме day to day со Боро во нашите day jobs. Првиот аспект што ќе опоминеме е community. Окей, што всушност значи community работа? Накратко, мислам, сте во практична смисла во еден DevRel effort во моментов присутни. Meetup е една од најчестите форми на било каков DevRel effort за градење на community. После тоа имаме конференции, workshops, водење на дигитални комјунити и така натаму, меѓутоа клучно е да и заедничко за сите овие дека се со инженерска тематика, односно станува збор за комјунити каде што софтверот и ефортите околу софтверот се на прво место. Една од работите што исто така се интересни за спомнување тука и feedback collection. Една од работите што се клучни за било кој комјунити лидер е да разговара со комјунитито, да комуницира и да го подобру. Во најширока смисла на зборот, community може да значи многу работи, меѓутоа во пракса, често пати community може да бидат и вашите юзери. Ако имате продукт што пробувате да го маркетирате на девелопери, нешто што им продавате на девелопери, и тие се вашето community. Тоа Дарко што го спомна конкретно е добра дефиниција за екстерно комјунити, иако многу од тие работи што веќе ги набора важат и интерно. Меѓутоа, еве по-конкретно, овој WordPress комјунити организиран од Митко и останати е на еден начин екстерен ефорт. Значи, Митко може би во неговата фирма има и други интерни митапс, што ние не ги знаеме. Меѓутоа, по-конкретно за интерно, едно, да речам, од поглавниот концепт во однос на инженерска култура е хайринг. И сега, значи за хайринг можеме многу долго да збориме, меѓутоа на кратко тоа што сакам да го пренесам како порака е што значи тоа да се биде добар девелопер, што значи да се биде добар програмер и како на еден начин може да се како на еден начин кој е пресекот на начинот на кој што сите прават хайринг more or less. Значи, тука ги имаме набројано тие неколку си engineering квалитети, што ги збориме. Значи, еден од побитните е knowledge and understanding, значи, човекот кој што го немувате, кој што сакате да работи кај вас, нели, обично поминува из некако интервју процес, и во тој интервју процес, конкретно, вие ги тестирате овие практично engineering квалитети. Значи, дали човекот има добро знаење, добро разбирање за работите што ги представува, дали одлуките што ги носи на code base, на ниво на продукт, на што и да е, имаат добро оправдување, имаат добар justification, дали е човекот свесен за research, кога има некаде дупки во знаењето, дали може да ги дополни тие дупки со research, значи давање, примање, feedback и сите овие, значи може да се сумаризираат како комуникација. Значи ова е еден исто така DevEx effort во кој што јас сум инволвиран директно во Automatic и ова се едни од тие најглавните квалитети што ги бараме во кандидати. Од скоро, всушност од пред околу месец дена, и кај мене во една од фирмите со кои што соработувам Software Sauna, почнав да работам хайринг. Интересно искуство морам да признам и најдовме уште една точка на која што се поврзуваме со Бора. Тоа што го сватив на кратко е дека HR како одел може само до одреден степен да биде тука за селекција на кадар и за други работи. Има еден катов, да кажеме, каде што не може да оценат дали некој е доволно добар како кандидат и тука треба да почнеме со технички работи. Често пати тоа го прават тек лидови,
луѓе што се на силевал позиции и така натаму. Меѓутоа, не секогаш се има целата слика, не секогаш се добри комуникатори, често пати кандидати знаат и да пројдат под радарот, што може би би требало да им дадеме шанс. Се почесто е практика луѓе што се во DevEx и во DevRel конкретно да бидат дел од овој ефорт за најмување на луѓе, затоа што имаме тенденција да имаме, не знам, малце барем пошироко сваќање чисто заради менторшип и едукација што сме ги поминале за тоа. Така, само би дополнил дека значи од овие работи набројани тука, HR може би знае да комуницира, може би знае да прави research, има knowledge and understanding во нивниот домен на функционирање. Меѓутоа исто тоа на даре да се надоврзам, техничкиот дел е најбитниот во суштина. Значи овие работи кога интервјуираме програмер, ние се интересираме за техничкиот дел. Така, HR може би е добар комуникатор, меѓутоа дали е добар комуникатор во однос на тоа како некој треба да земе пониска или повисока плата, во споредба со тоа дали е добар комуникатор во однос на technical writing, да речеме. Така, HR не може да очекуваме дека ќе ни напише некаков architectural overview за некој WordPress плагин или што и да е. Освен ако не е супер HR. Патем, ова не е воопшто ниту хейт за HR, ниту за било кое што ќе го спомнеме како индустрија, не сакам да се најдете навреден или нешто, само пробуваме да ви објасниме дека ефортот што го имаме паралелен на вашиот. Не се коси, не пробуваме на никого да му го загрозиме работното место, ни најмалку. Практичен пример од community building што мене ми е по near and dear е Бирџе Скопје, што е, ми се чини, најголимиот митап за JavaScript во Скопје во моментов. Го почнав случајно од лична фрустрација и фактички сватив дека работам DevRel работа 5 години од кога почнав да го работам. И ги правев сите овие работи што ги набројав во community контекст на било каква DevRel работа, што ги набројав и на првиот слайд. Организирање митапи, собирање спикери, сите тие работи. Каква е целта на цело това? Едукација, взаимна едукација, креирање конекции, преку конекции креирање бизниси, промоција можеби на нови продукти, поврзуваш човек со човек што може би ќе успеат да најдат заеднички проект што инаку не би имало начин како да се случи. Јас лично главниот бенефит од организирање на вакви работи како што и ВП митап е го гледам како едукација и креирање на конекции помеѓу луѓе. Да, и би сакал да дополнам дека за Даре како организатор на BIRGS, значи има покрај тоа он што учи и што нели ги организира сите тие работи и решава од конкретни проблематики. Исто така е интересно дека и дел од публиката, ако реши, значи може многу работи да научи. Ја не сум директно инволвиран во организацијата, меѓутоа една ствар што сакам да ја поделам е дека тоа што обично гледам да го правам на BIRGS е обично програмерите се срамежливи по природа, интроверти. И кога ќе заврши некој спикер, нема, знаеш, она се прашува questions и сите некако тивко, некако сакам да прашам, ама дали да прашам, дали треба да прашам. И обично со секое прашање се добива бесплатна мајца нормално и мене ми е тоа добар инсентив за да бидам првиот кој ќе постави прашање и после ако имало нула раце кренати после моето прашање се креваат 5 или 6 раце. Значи самата проблематика и самите работи што се учат се според мене многу интересни за организирање и за градење вакви комјунити. Па те мислам дека единствениот човек што сите мајци ги имало сега. Мојата ми се искина што беше оригинално. Па едно 5-6 мајци може да има. Толку и настани мислам дека имаш. На еден не присуствував. Да, ова е добра идеја за Митко може би. Океј, значи друг community effort во однос на DevEx DevRel. By the way, DevEx DevRel ги кажам како синоним. Не гледам некоја голема разлика меѓу истите, така да не сум, може и не сум во право, меѓутоа така јас ги гледам. Значи, една од стварите што во Automatic што активно ја правам е менторство, односно не сакам да го наречам подучување, менторирање, бидејќи не е така. Една од главните работи што ја научив е дека менторството никогаш не е еднонасочно, туку е баш онака двонасочна улица, two-way street. Зошто е тоа? Затоа што
со секое нешто што вие дополнувате, некако што пробувате да го научите, со самото тоа и вие учите нешто. Дали тоа е за човекот или може би ќе научите нешто што сакате да го објасните, не сте знаели да го објасните едноставно. И како што се обидувате да го објасните се поедноставно и поедноставно, се повеќе ви се кристализира како идеја во глава и ви станува многу појасно отколку претходно. Значи, обидот, самиот обид да се менторира, всушност представува вие да го имате добро сварено материјалот и тоа не значи дека ако го немате добро сварено не можете да бидете ментор, туку само со тоа дека сте ментор се подобро и подобро ќе ви се кристализираат идеите што ги имате и што сакате да научите некако. Сега тоа дали е за, не знам, за дизайн, абстракции во класи, дали е за HTML, CSS, дали е за комуникација, да учам некого како да комуницира или он мене да научи. Едно од главните ствари на менторство што ја научив е регуларно давање и примање фидбек и ова е онака реченица што ќе прочитате на секаде. Ние даваме многу добар фидбек. Меѓутоа, ако стварно се прави тоа и ако се прави искрено, тоа е уствари најдобриот гейтвей за тоа учење што го спомнав предходно. Значи, доколку нема искрен фидбек и доколку го правиме менторството just for the sake of mentorship, некој ни кажал, ајде, треба да менторираме, нема поента, подобро е да не се прави. Меѓутоа, ако е стварно искрено и фидбекот, ако е у смисол, Боро, премногу брзо збориш нам, али не можам да те следам, или супер ми го објасни ова, би сакал и ова да ми го објасниш, или ја ако нешто мене не ми е јасно, па ја да прашам да не биде, а јас сум менторот и све знам. Значи, самото поставување, давање, примање, фидбек се главните компоненти. И сега, еден аргумент што можам да дадам за ова е гледање на себе си од трета перспектива, односно дека многу е лесно да кога сме зафатени со една работа и кога да земеме да играме оро сега сите заедно, и многу е лесно да се забораиме до толку да навлеземе во орото што чекај, ние сме у Нетавил, не треба да играме оро. И сега, една од работите на менторството е, значи пак ја кажам двонасочна работа е, една од работите е да се разбуди тоа critical thinking, што го викам, значи критично да се размислува за некоја работа. Конкретно, например, најконкретен пример, значи на еден девелопер што сум ментор, се договориле да прават некаков код, да прават некаква класа и ја поставам прости прашања што стварно не го знам одговорот и ме интересира. Кои се корисниците на апликацијава? Или кои се third party developers? Како они ќе бидат affected со API во што го правите? И самите тие прашања на еден начин го будат тоа критичко размислување што го споменав. Значи, considering the user experience, thinking about the bigger picture, сите тие работи спаѓаат во тоа критично мислење. Од аспект на менторство имам искуство најмногу со предавање на млад кадар и менторирање на колеги. Како што Боро напомена неколку пати, two-way street-е. И покрај тоа што ги менторирате во процесот учите многу дефинитивно, затоа што мислам дека единствениот начин за да сватиш дали нешто вистински знаеш е да пробаш некога да му го предаваш. Тогаш стварно сваќаш дали нешто знаеш и кои ти се дупките во знаењето и така натаму. Така да дури да не ви звучи интересно цело тоа, да сте доволно долго време во професијата како девелопери, ви препорачувам да земете да бидете ментор на некој, затоа што навистина ви ги зацементира оние работи што сте сигурни дека ги знаете од претходно или ви покажува каде ви фалат. Така, и само уште би додал да не мора тоа да биде некаков си формален процес, па сега чекај да дефинираме менторство што е. Можат да се обични работи од стилот на pair programming. Ај, ќе седнеме, ќе програмираме заедно. Ќе си даваме коментари еден на друг. Вториот аспект на, односно пресек, да кажеме, најбитен канонски пресек на инжиниринг со DevRel ефорти е контент. Контент е креирање на содржини. Има една, кога бев дел од DevRel менторшипот, што ви го спомнав предходно, слушав еден многу добар цитат. Content creation is the final step of a learning process. Во суштина, за да предадеш нешто, како што кажам, се поврзува со менторство на многу нивоа, треба да го разбереш за да креираш, да речеме, туторијал или видео содржина или лајвстрим или било што, се со цел да го предадеш на луѓе. И зборување јавно е може би контент ефорт, макар што некои не би се согласиле, затоа што DevRel и DevEx се релативно нова индустрија, постојат околу 16 години отприлика.
и се уште не сме сигурни, како што Боро кажа, што точно значат многу од работите, се уште се договараме. Меѓутоа, консензусот е дека имање на контент како пилар на целиот ефорт е добра работа, затоа што шириме знаење, промовираме продукти, креираме комјунитија преку контент. Така, и сега по-конкретно за блогинг, значи контент спаѓаат многу работи, кој што спомна Дарио, само јов спич што го правиме, видео снимање, сите работи, меѓутоа ја би се, најмногу искуство имам во сферата на блогирање. Наредниот месец правам, тоест, мојот блог ќе слави 10 години, и сега како го користам мојот блог е така што кога ќе научам некоја нова работа, на еден начин правам некаков си summary, не е тоа чат GPT summary, туку е мој summary. Правам некаков summary, зашто го правам тој summary? Затоа што читам некоја книга, да речеме, после неколку месеци главните делови, хайлайтите од таа книга ги заборавам. Така функционирам ја. И сега блогот го користам на еден начин како public journal, значи тоа е еден дневник кој што го споделувам со сите јавно, и најчесто насловите се таму технички, да речеме, не знам, нов програмски јазик или WordPress плагин или што и да е. И најдобриот takeaway од тој блог ми е на тој начин како што спомнав претходно со таа кристализирање идеја, значи кај мене така лично функционира content writing, кога ќе напишам нешто, се осеќам како многу подобро да го разбирам и да го знам исто како што би го кога би го менторирал. Покрај тоа, нели, имаме учење на нов јазик, подобрување на language skills, например, на English, receiving feedback on a global scale, значи можам, не знам, имам 200 и кусур блог поста, од нив претежно не ги чита никој, меѓутоа имаше еден-два шо излегува, да речам, на Hacker News, и тука има многу добар фидбек, се створи некаква си дискусија, коментари, и фактички учам за самиот себе како учам, што беше многу интересно. И јас пишувам блог веќе некое време. Претежно на технички теми, фан факт релевантен за митапов е дека имам два поста за WordPress, се најпосетуваните постови ever. Не ми се ни може би најинтересните лично да ги пишувам, меѓутоа се најпосетени, така да kudos for the audience, браво. Во контекст на тоа како блогирање е интересна работа спрема екстерна публика и спрема комјунити, сигурен сум дека сте забележале дека многу продукти што ги имаат девелоперите како корисници, имаат блогови. Причината е многу едноставна. Дисеминација на идеи, предавање на нови технологии, што може би нови процедури, што ги креираат и така натаму во најгенерална смисла. И тоа мислам дека најголемото велју, затоа што креирате повеќе визибилити за продуктот или за ефортот што пробувате да им го продадете директно или индиректно на тие што ви се корисници. Така, значи, кога сме кај блогинг и кај контент writing, по-конкретен пример, еден од скорешните експерименти што ги имаме направено во Automatic е програма така наречена TWIC, скратеница од This Week in Code. Значи, една од целите на оваа програма беше да се пишува технички контент континуирано, конзистентно, со таа цел да се зголеми енгејджментот помеѓу девелопери. Многу од нас знаеме, однака, 10 програмери седат, си куцаат, супер име, меѓутоа, многу е битно тие 10 девелопери да комуницираат еден со други. Сега, овој проблем секаде го има, не е ништо ново. Increasing dev engagement преку content writing as a utility. Значи, ова е една програма, како што спомнав recently, што ја експериментираме, и до сега има покажано многу интересни резултати. Девелоперите стварно се вклучуваат и стварно зборуваат и сакаат да зборуваат. И тоа е според нас многу битна и покрај интересна и битна работа, бидејќи за секого представува learning experience. Зашто е learning experience? Затоа што некој девелопер напишал некаков контент, други девелопери го читаат и се надоврзуваат на тој контент. Значи, learning experience, sharing knowledge, споделба на знаење. И како што спомнавме со Дарево неколку наврати, значи, дополнување на тие дупки во нашето собствено знаење и во знаењето на другите со тоа што ќе споделиме контент.
Е сега DevEx тука кај конкретно има улога, значи во неколку сфери, една од сферите е нели самиот процес, формулација на процесот и што значи твик и кој ќе го прави тоа и зашо ќе го прави. Значи сите овие работи што ги набројавме овде, хипотезата нели е increasing developer engagement. И DevEx исто со нивното искуство може да помогнат на тој начин кај што не секој девелопер има technical writing skills. И DevEx луѓето со нивното искуство може на еден начин да дадат guidance и да дадат feedback. Слушај, контентот ти е добар, ама звучи повеќе како, не знам, како туториал или дали може да навлезеш повише во овој дел. Или дали може овој код снипет да го објасни. Значи, такви се мали фидбекс, меѓутоа се значајни се за тоа што сакаме нели на крајот на денот да извадиме квалитетен контент. Исто што како ја и Даре што сакаме да извадиме квалитетна презентација. На кратко една од работите што се исто така интересни во ваков тип на ефорт во креирање на newsletter sort of effort, да кажеме, за креирање на контент, тоа што ги креирате и другите околу вас да почнат да прават работи што може би им се надвор од комфорт зоната и како резултат на тоа да добијат еден куп бенефити што вие може би ги гледате, си го потврдат знаењето и така натаму. Следната работа што е, исто така мој ефорт, подкаст. Почнав подкаст во декември, релативно скоро. Првите 4 епизоди се ужасни онака од аспект на квалитет, меѓутоа Боро ми беше првиот гост им патем и мислам дека добар контент да преслушајте го онака. Сварно интересни работи има да каже човеков. Накратко, што е вредноста на правење на нешто вакво? Може да биде различна за, да речеме, доколку правите подкаст за продукт, може да зборува на ист начин во различен медиум само, и како што беше блог за пишување, ќе биде подкаст во аудио форма. Може да биде таква работа. Меѓутоа, за мене лично, зошто го почнав ова, е да инспирирам, да информираме и да едуцирам кадар што може би е помлад, за да разберат подобро како е во индустријава, да разберат што значи да си теклид, да разберат што значи да си девелопер експириенс инженер и такви работи. Повторно е на многу начини демистификација и доближување на тоа што значи да си дел од IT индустријата кон кадар што е помлад. И таму ја гледам главната вредност на правење на нешто што е вакво. Да, како што спомна Даре, првите 4 епизоди ужасни, првата беше моја. Меѓутоа, лично јас како искуство, прво чест ми беше дали што присуствував, нормално, меѓутоа лично како искуство е многу интересно кога ќе можете, не знам дали некогаш сте пробале да дадете некогаш како јавен говор или да одите на код на нешто слично како CodePub, на подкаст што и да е, и да се гледате после тоа, значи да го гледате видеото, да си ги гледате потезите и начините на кои што зборувате и тоа е исто многу, значи не е само се слагам со Дарко дека да многу луѓе ќе научат, меѓутоа и самите вие ако присуствувате на такво нешто ќе може да најдете вредност во тоа. Тоа е за мене. Таму е најдов вредност. Транзиција. Така, значи, како што спомнавме за тие трите пилари, еден од тие пилари е продукт. Значи, кога зборуваме за продукти во DevEx и DevRel, тоа е пак една таква недефинирана мистериозна работа, меѓутоа преку примери би се обиделе да го доловиме што значи тоа. Значи, во еден контекст, продуктот на DevEx, на DevRel, се девелоперите. Значи, ние правиме некакви работи и тие работи што ги правиме се директно поврзани со девелоперите. Така, девелоперите тоа што го прават е куцаат некаков код и тоа излага во продукт. Меѓутоа нашиот продукт се самите тие девелопери. Сега што значи тоа? Не дека ние ги зијаме и ги ставаме во кутивчиња продукти, туку се работи како итерирање на документација, на пример. Значи, многу често можеме да дадеме добар фидбек за тоа дали некоја документација е читлива, дали е нечитлива, дали фали некоја спојка, не знам, конкретно некој плагин е направен со Гутенберг и сега не е објаснато некој дел од Гутенберг. Зашто тоа така функционира?
После тоа примери за, за кодирање, стартер туториалс, работа на интеграции, колекција на фидбек, значи давање презентации, сите овие работи генерално се наменети на, на девелопери и DevEx тука каде може да помогне со нивното искуство, не дека DevEx луѓето се супер луѓе, меѓутоа станува збор за поискусни сениори во кои што може да дадат некаков си придонес во сите овие работи. Тоа што Боро го раскажа најчесто се однесува на интерни DevEx и DevRel ефорти, каде што идејата е дека девелоперите за кои што си developer experience engineer се ти се де факто продуктот. Меѓутоа кога зборуваме за екстерни сценарија, DevRel person е најчесто едукаторот што пробува да направи reach out спрема комјунитито што е надвор и да документира, да ја подобри документацијата, да го подобри продуктот, генерално user experience-от на истиот продукт и така натаму. Така, да, како што спомна Дарко, internal developers се таргетот, бидејќи со тоа имам искуство. Друг начин, покрај тие што ги набројавме, значи документација и, и слично, една од работите во Automatic што ја правиме, мојот тим што ја прави, е така наречени градење алатки за, за рекрутери. Значи, ова е рекрутери, ова е конкретно во хайринг. Значи, рекрутерите, не знам, доаѓа нов кандидат, аплицира во Automatic и сега тоа има неколку чекори што треба да се следат. Еден од чекорите е да му се направи интерен профил, друг чекор е да се направи, Slack канал со конкретни пермисии, трет чекор е да се пушти некој welcome message, intro message, и сега сите тие работи рекрутерите ги прават рачно и со тек на време ја најдовме потребата за, за градење на таков тулинг. Значи, DevEx може да, да помогне во тој контекст каде што се гледа нешто што треба да се автоматизира и им ја помага работата на, на, на хайринг луѓето. Меѓутоа, покрај хайринг има нели, tools for other developers, например, конкретно имавме еден интересен пример во Core Gutenberg, мислам дека е, каде што нели, девелопериве работат, имаат конкретни таскови, мора да ги завршат, има тоа, не знам, таргети, кога треба да се погодат, не, такви ствари, и сега, кај можеме да помогнеме, значи тулинг за други девелопери, во конкретниот пример помогнавме со еден ESLint проблем што се јавуваше во Гутенберг и беше онаков како ќе го игнорираме, не е критичен, ама досаден е. И го оставаат на страна, секоја што беше често. И на еден начин ние направивме bottle pickup, значи сме шетали, еј има паднато шишо, дај ќе го кренеме за да не се сопне некој. Значи покрај тулинг for recruiters, тулинг може да биде и по генерално. Во контекст на агенцијски сетинг, многу често има мислење, што е популарно, дека DevRel и DevEx ефорти нема смисла во агенцијски сетинзи. Меѓутоа, само food for thought, ќе направиме пауза после слайдов. Ако сте DevRel во агенција, продуктот ви се девелопери, затоа што де факто тоа што агенцијата го продава е девелопер ефорт. Како такви се грижите за вашите девелопери. И правиме пауза тука. Прашања патем, затоа што не кажавме на почеток, меѓутоа прекинете, не прашајте доколку имате нешто по што треба да изгледа како дискусија. Ја би рекол апсолутно, ма Боро, сакаш прв? Да, значи би се навратил на тој аргумент од трета перспектива што го спомнавме. Значи не е само дека дали джуниор или сениори ќе видат ефорт, туку работата е што сите секогаш гледаат ефорт. Значи, како што спомнав, ние сме, луѓето имаат еден и единствен фокус. Не можеме да се фокусираме на 100 различни страни. Сега од време на време треба да има, најдобро би било ако самите станеме свесни, чекај, шо правам. Меѓутоа, од време на време убаво е некој да дојде и да рече, шо преиш, го размислили ова, го размислили ова. Многу е лесно да се забораваат тие, многу прости и едноставни прашања, меѓутоа лесно се забораваат. Другата половина на тоа објаснување е дека
ако заглавиш како девелопер, ако, како што кажа, осифицираш, мислам дека ја утињаш индустријата. Не треба да дозволиш да ти се случи, затоа што на многу ниво е индустрија каде што мораш да учиш постојано и постојано. И според тоа, луѓето што работат DevEx и DevRel може да те насочат и да ти помогнат во кој правец, кариерен девелопмент, таков тип на работа. Може би нема да можам да ти раскажувам за како подобро да работиш React затоа што веќе го знаеш тоа. Меѓутоа, можеме да дискутираме за каде понатаму. Може би нешто интердисциплинарно како инжиниринг менеджмент и слично такво. И во тој сенс, можеме да бидеме многу добри кариер гајдс. Епа, ако сега до сега зборувавме за теоријата, сега ќе направиме малце попрактично од една страна и помета од друга страна. Се надеваме дека има смисла, ама мислам дека со текот на слайдовите ќе почне да има повеќе смисла. Ајде да зборуваме малце за што значи практичен job description на еден DevEx или DevRel инженер. Ако се водиме од трите пилари на DevRel или DevEx, затоа што ги користиме прилично interchangeably термините во презентацијава, ќе зборувам и за тоа малце на крај зошто е така. DevEx инженерот што се бави со community е community builder. Што се одговорностите на еден community builder? Да ја расте заедницата, да се грижи за заедницата, да одговара прашања доколку станува збор за продукт. Во суштина да биде некој што е, да речеме, администратор, меѓутоа во наводници писмен администратор инженерски, за девелоперите што се околу него. Така, и секако претходно што видовме преку примери, значи тој девелопер едукатор, у суштина една од главните ствари што ја прави е пишува. Се ова пишување може да се генерализира. Значи најглавно од све дека треба да има некаква комуникација, за да има нешто да се случува. Ако нема комуникација, нема ништо. Значи пишување е голем дел од тоа, правење на newsletters, како што го видовме тој tweak примерот претходно. Правење на live стримови, правење на видеа, сигурен сум дека многу од вас имаат на YouTube видео отворено кај што не знам научиле како се инсталира NPM пакет некој или што и да е. Снимање на подкасти, Дарко, зборење на конференции и во главно значи да се зголеми со цел да се зголеми некаква некаков awareness дека некаков продукт постои во некоја компанија. Ќе збориме по-детално за ова за indirect marketing. Меѓутоа од ова може да се заклучи дека DevEx човекот во главно работи со некаков контент. Значи дали е тоа пишан, дали е комуникација, искажан. Третата екстрема според тие пиларите што се на DevEx е продукт. Job description што најчесто го сретнуваме како DevEx инженер е тој што е DevRel инженерот што се бави најмногу со продукт related работа. Тоа што значи? Најголем дел од денот ви оди на грижа за developer experience/user experience доколку корисниците ви се девелопери. Тоа значи грижа за документација, грижа за најчесто користени патишта кога некој пробува да прочита што е тоа што пробувате да му го продадете и каков проблем пробувате да му решите всушност. Собирање на фидбек е, нели, едно од очигледните работи, итерација на фидбекот во контекст на документација, во контекст на content creation effort и така натаму. Така, значи, пак ќе напоменеме дека ова се така екстремни примери во кои што, значи, работите секако изгледат малку поразлично во пракса. Меѓутоа, овие примери се екстремни на тој начин што се апликабилни на екстремата на секој од тие пилари. Се, како што спомнавме предходно, секој од тие нели, content community product пилари се само useful fictions и тоа значи дека не треба да речеме, еј, ова спаѓа у контент и само ваму спаѓа, меѓутоа има многу е често да има пресек помеѓу сите тие три. И
на еден начин добро е да се категоризираат, меѓутоа треба да се разбере дека во секој еден момент збориме за трите во ист момент. Значи, фактички, секој пат кога ќе видиме нешто како, Developer Advocate, што е може би најчесто сретнуваната титула што можете да ја видите, што е делот овој тип на ефорт. Developer Relations, DevRel Engineer, DX Engineer и нешто такво слично. Всушност, станува збор за некој што оперира некаде на некоја точка, ако замислете на Content Community Product, замислете го како триаголник, работи во некоја точка или некој шеп што е пресек од сите три точки. И неговите day-to-day responsibilities изгледаат, може би различно од некој друг developer experience engineer или developer advocate или нешто слично на тоа. Така, како што спомна Дарко, значи комбинација од сите три екстреми и имаме огромен cross-section, како што спомнавме помеѓу трите. И добро, зошто ние гајле за ова до сега? Значи, причината заради која што цела оваа работа постои, всушност, се вратиме малце назад за да разбереме зошто всушност ова постои како job description и се почесто застапено во IT како индустрија. И чисто show of hands, ако во било која точка од презентацијава, ова ви звучеше како HR, или како маркетинг, или како sales, или како product, или како било што од нив, ви звучеше? Добро, окей. Е па да, во право сте звучи, меѓутоа, to a point. Има некои работи што дефинитивно не можеме да ги онака покриеме прописно во класичниот job description што го зборевме, да речеме, не знам, доколку бараме пресек на HR со инжиниринг, што веќе беше предходно спомнат, класичен HR не може да ги покрие сите потреби на еден инжиниринг тим. Треба да има некој што ги покрива и техничките потреби. Доколку имаме некој што работи sales, наоѓаме на истата приказна. Интересно е дека доколку прашате било кој што работи sales, како е да им продава на девелопери, ќе видите само такви страшни eye rolls, затоа што сме ужасна публика на кој што некој може нешто да продаде. Најлоша публика сме, де факто. Затоа не им продаваш директно на девелопери никогаш, туку, одиш на конференција, зборуваш за продуктот и девелоперот го убедува неговиот менеджер после тоа дека твојот продукт е добар за да се купи. На многу ниво ова се вика индиректен маркетинг, така е познато во маркетинг круговите, ќе зборуваме малце подоцна за вредноста на тоа. Меѓутоа, можеме да го сумираме целото ова дека DevEx или DevRel постои заради дупките во пресеците на овие индустрии. Или ова што го пишува конкретно на слайдот, што патам spoiler alert, ни се свиѓаше многу, па и не е финалниот слайд. Така, значи, мене лично многу ми се свига оваа реченица и ова е еден од хайлайтот на оваа презентација, е дека мислам дека никој не може да даде доволно добар аргумент да каже дека не постои некаква дупка помеѓу HR и sales, помеѓу HR и product, помеѓу sales и product. Значи, секогаш ќе постојат тие некои дупки, секогаш е прашањето кој ќе ги пополни тие дупки. Така, developer е конкретно фокус на product, sales person е конкретно фокус на sales, HR person конкретно на HR. Може би има некои минимални пресеци HR ако работи, не знам, со продукт или со шо и да е, меѓутоа, тие пресеци се многу мали во однос на пресеците DevEx што има поента да ги покрие. И сега, според мене оваа реченица е хайлайт за тоа што е многу добро оправдување, односно го гледам како факт, дека DevEx е точно ова, ништо повеќе и ништо помалце. Значи, постојат дупки, некој се обидува да ги пополни. Да, како што зборевме, значи некои од примерите се technical recruitment, интервјуа прајање, како што спомна исто Дарко, промоции и маркетинг на девелопери, индиректен маркетинг, ќе спомнеме за тоа. Спомнавме исто предходно education и mentorship, career guidance, значи career growth преку менторство и некакво зголемување на engagement, дали интерно или екстерно. Значи традиционалните професии како што спомнаме HR, маркетинг, sales
си ги имаат тие shortcomings што се на тој начин што не ги покриваат целосно потребите на инжиниринг тимовите. Не е тоа дека ние сме нешто попаметни од тие луѓе или они се глупи, туку едноставно имаат конкретен фокус на работа во кој што треба да го пополнат. Значи не можеме ние да очекуваме од маркетинг човек да му речеме изгради ни REST API сервер или изгради ми WordPress плагин, исто како што истото не можеме од HR човек да го очекуваме. И да, треба да се има, мислам, сите овие работи што ги збориме, како што спомнавме и претходно, се уште не се дефинирани, меѓутоа гледаме дека има нешто и мислам дека за мене е многу интересно и мислам дека треба да се пристапи кон тоа како не скептично, туку да видиме што е тоа што ние можеме да го понудиме покрај овие работи што веќе ги спомнавме. И да, може да има интересни резултати. И добро. Па што? И зошто ни е гајле за целото ова? Мислам дека е повторно прашањето што би требало да го поставиме. Која е вредноста на цело ова што го зборуваме? Ајде да збориме малце за мерење, како го мериме целиот успех, доколку имаме некој си теоретски DevEx или DevRel Team on Board и што всушност е нивната вредност на постоење. И да почнеме од можеби најидеалниот пример, каде што имаме продукт компанија што каде што градиме продукт, каде што customers не се девелопери всушност. Така, значи еве конкретен продукт што можеме како пример да земеме што се верувам дека голем дел од вас веќе имаат работено со нив се продуктите што ги нуди Google. Значи наменети за девелопери, не зборам Google Search Engine, иако и тоа го користиме, меѓутоа зборам за конкретно Google Maps API. Или Google Gmail API, доколку имате работено со нив. Значи, што се случува, кое е вашето искуство кога работите со таков продукт? Значи, прво, имате одлична документација. Значи, го отварате Google Console, Developers Console, како да се викаше, и имате таму документација. Имате документација еден дел. Имате алатка која што може да, која што ви дозволува да го тестирате API-то и да видите каков резултат враќа. По документацијата се ориентирате која структура ја добивате со ако направам пост, ако направам get. Значи сите овие работи како пример што ги дам и после тоа нормално. Имате bindings за PHP, имате bindings за Node.js, имате за Ruby. Значи тие работи се значи некој работи на тие работи. Значи тоа е видливо, постојат и некој работи и некој е среќен што постојат и некој ги користи со цел да си го подобри бизнисот. Значи една од главните вредности што исто така може да ја напоменеме како пример. Значи некој мора да е назначен, having someone in charge, некој мора да е назначен на сите тие работи што ги спомнавме како пример. Некој мора да помага, значи во врска со engagement. Значи ако имаме ние најдобар алтернатива направено, да речеме на Google Console, Developers Console, ако немаме engagement, ако немаме community, ќе си седи празна, никој нема да го, нула корисници. Значи тоа е практично еден дел. Друг дел е sales. Значи не можеме да работиме на некој продукт без да имаме некаков профит од него. Што пре Google Maps API ви дава, не знам, бесплатно 200 реквеста, од 200 првиот натака ќе наплаќаме. Значи, ма вие веќе сте хукнати. Вас ви одговара тоа и вие ќе речете да ќе платам зашо многу добар продукт и све ми е решено. Не ќе да куцам сам софтвер за да барам локации низ светот. Така да, вредноста да се има дедициран тим за работа на конкретно на вакви работи, итерирање на документација, меѓутоа и генерално на ваков тип на продукти, можеме и самите да ја видиме ако направиме една обзервација на ствари како што се доаѓаат од Google, од Amazon, од нивното API и од други различни големи компании. Накратко само да се надоврзам на ова што го зборуваше Бора, со два така факти да кажем. Еден од тие факти е дека имаат happiness индекс на employees е генерално многу поголем во фирми каде што има DevRel оддели. Ова recently го дознав, не знам како го мера тој happiness индекс, прилично мистериозна метрика ми е. Може едноставно да продаваат приказна, меѓутоа this what it is, одбирам да верувам во тоа. Вториот интересен факт е дека често пати во големи компании што се бават со софтвер, со софтверски продукти и слично, ќе сретнете по 20 или по 30 DevRel тимови, не индивидуалци. Само Chrome во Google има, мислам, дека 15 на луѓе вработено како
DevRel инженери, како девелопер адвокат, што одат по конференции, зборуваат за веб платформата, што нема директно вредност за Google, меѓутоа има вредност за Chrome и за развиток на веб платформата, што индиректна вредност за Google и што се превидува во sales на крајот на денот. Слободно. Одлично прашање и фала ти на прашањето, ќе му го дам на него микрофонот, зашто е многу по-well equipped да го одговори ова. Само да. Се гледа ова? Да, се гледа. Окей, значи, за култура, прво морам да признам, термини како култура, mission statement, бла-бла, порано бев многу скептичен, зашто ми беа онакви како продавање магла. Така ги гледав. И па, збори за неискуството. Меѓутоа, во Automatic конкретно го има ова кредо, го викаат, Creed, каде што има неколку реченици овде и значи не е тоа некаква си формален систем кај што пробаме да кажеме култура е ова, ова и ова, туку преку вакви некои примери пробува да се долови тоа што значи култура. Значи, ние мора пред да имаме луѓе што ќе ја шират таа култура, мораме да знаеме што е таа култура прво. Значи, тоа е еден пререквизит за DevEx. И сега, конкретно јас за мене сум, да речеме, 6,5 години во Automatic и доаѓа некој нов човек и сега нормално е. Сите фирми се различни, сите компании се различни, секоја од нив си има посебна култура и како што спомна, да, значи ширење на таа култура ми е една од тие задачи. Еве сега со конкретни примери, I will never stop learning. Значи, ова по-конкретно може да се разбере, цело време ќе учам и цело време ќе се надоградувам. I won't just work on things that are assigned to me. Значи, ќе видам паднато шише некаде, ќе го соберам, зашто некој друг може да се сопне. Нема само ја да работам на мојот фокус, тој кој ше. Исто, значи, која збориме конкретно за менторство, I will never pass up an opportunity to help out a colleague. Значи, има денови, мислам дека имаше и друга реченица за тоа. Може би да е тргната. Значи, конкретно за opportunity to help out a colleague, да, and I will remember, ова сакам да го спомнам, значи, I will remember the days before I knew everything. Значи, како што поминува време, како што повеќе време трошиме во индустријава, така стануваме све попаметни. Зашучиме нови работи, тоа е факт. Дури да работите со една технологија, ќе се соочувате со различни проблеми кои што ги грешават. И сега поентата на секоја една од овие реченици можеме да ја поврземе со точките на следовите. Значи, по-конкретно, хайлайтот овдека ми е конкретно за менторство. Значи, Automatic вика, менторство како програма мора да постои. Тоа ни е во нашата култура. И сега, не е толку лесно да се... Океј, го кажуваме ова, се да го вараме, меѓутоа, имаме тим кој што работи на Gutenberg, имаме тим кој што работи на Jetpack, да речем, имаме тим кој што работи на WooCommerce. И сега, кој од тие тимови ќе ги прави овие работи? Идеално би било сите да го прават тоа, меѓутоа, некој што е 7 години во една иста култура и некој што е една година во иста култура, веќе се осеќа разлика. И сега, поентата на тие што се, да речем, ова не мора да значи дека мора да имате, не знам, 7 години во фирма да бидете DevEx, баш напротив. Меѓутоа, доколку го имате експириенсот и знаењето што можете да го споделите, треба тоа да се прави активно, на тој bottle pickup начин. Можам да зборам многу долго за ова, меѓутоа ќе скратам, ако има некој екстра прашање, може да слободно да ме прашате. За ремот културата. За ремот културата, да, да. Значи, како све во животот си доаѓа со посебна цена, ремот културата, една од главните пречки е комуникацијата и начинот на кој што се комуницира. За мене, за други луѓе има и други пречки.
Меѓутоа за мене комуникацијата, бидејќи сега во моментов имаме real-time комуникација и многу е лесно. Има и feedback loop, ќе ме прашаш, ќе ти одговорам, ја ќе те прашам, ќе ми одговориш и тоа се решава за неколку секунди. Во remote distributed околина, во automatic default комуникацијата е асинхрона. Тоа значи дека сум заглавил на нешто, пишувам порака и чекам. Не буквално чекам, не правам ништо, туку го оставам тоа и продолжувам да работам нешто друго. Значи го има тој контекст веќе многу. Тоа е еден главен дел со комуникацијата. Друг битен дел е исто работењето сам, значи не работењето во канцеларија, каде што нели тука има многу работи. Кога одиме во канцеларија да работиме, не станува збор само за ја седнав со колегата сработив, туку цигара, кафе, муабет, еј нова технологија, еј што ќе правиш после. Значи тие работи не постојат во ваква култура. И тоа е исто цена што треба да се плати. Да, воопшто не станува збор за форсирање. Значи, станува збор за... да. Така, еве, јас можам да кажам, јас како приоѓам на програмери. Например, некој ќе напише некаков контент интерно и ќе придам во коментари во контентот, е, ова е супер, ама би сакал повеќе да знам за ова, е, ова е супер, и после... Ако е дополнително заинтересиран, можеме на Slack или да речеме асинхрон, или можеме у смисол на еј, ајде да направиме еден quick call 15-20 минути, ако сакаш екстра фидбек да ти дадам за контентов. Не станува збор за енфорсирање, туку не знам дали ќе најдам добар збор. Станува збор за, па како ремайндер, да. Слушај, ова ни е културата, само да ти кажам дека постои. Мислам дека ќе ти се свиѓа, мислам дека има нешто. Ако ти тебе интересно, нормално сега, I will never stop learning. Сега, и тоа е, знаеш, можеме да го дефинираме што значи learning. Дали ќе учам 10 технологии во годината или една. Меѓутоа, чисто е како онака, како reminder, дека, слушай, ова ни е во културата, ако сакаш, можеш да го правиш. И тоа е многу интересно, зашто јас така и завршив на DevEx тимот преку, на еден вид, преку, беше тоа, накратко само ќе спомнам, беше... привремена ротација која што требаше да даде 3 месеци, ме пинга, слушај, го имаме ова заинтересиран, си викам, појма немам шо е, ама ајде шо да не. И rest is history. Да, накратко, зборот што го бара е custodianship, дека не си фактички некој што им витка раце, не си джандар, да кажем, условно, туку си некој што нежно ја енфорсува културата. Меѓутоа и на тебе паѓа неблагодарната одговорност да им го дадеш фидбекот дека прават белја кога прават белја. На кратко тоа е. Се враќам. Да. Мислам дека сме готови со овој и добро. Значи ако едната екстрема беше очигледниот пример, као правиме продукти за девелопери, ни треба некој што е DevRel и DevEx Team, од очигледни причини. Што преме во агенција? Прашањето што треба да си го поставиме, што ни е продуктот во агенција. Во агенција продуктот ни се девелопери. Ерго, голем дел од работата ни е грижа за девелоперите. Дел од мојата работа и на Боро работата ќе се надоврзе после на мојава е грижа за тимовите што се околу вас, грижа за тимовите од кои што сте дел, помош при кариерен прогрес и така натаму. Има многу аспекти на целата професија, меѓутоа постојат многу DevRel оддели во агенции, во најголемите светски агенции, меѓу кои Ганио ми е еден од омилените примери. Ган.io важи за многу квалитетна фриленсерска платформа, релативно е тешко да се влезе и сите тие работи, меѓутоа, една од работите што нив ги издвоива од другиве како топтали компанија е фактот дека кај нив DevRel одделот одлучува кој ќе влезе, кој нема да влезе во како контрактор. И плюс се грижат за комуникацијата со клиенти, за онбординг на клиенти, за поврзување на девелопери со клиенти, се практично лепакот. Секој пат кога има некаков проблем, без разлика дали од техничка природа или нешто такво, се оди преку нив.
и се на некој начин као guardians на културата и на тоа што треба да биде примарен квалитет на самата фирма, као Ганио. Така, и сега, ако до сега зборевме за values на DevEx и DevRel, сега едно од најбитното прашање, што мислам дека многу менеджери ќе ги интересира, е како тоа ние да го мериме тој success. Што значи success овде? И сега преку примери доловивме многу ствари, меѓутоа, на крајот на денот ние мораме да, у традиционална фирма, на крајот на денот мораме да отидеме и да кажеме, се направи ова, успехот се мери вака, јас сум успешен, или? Е, сега тука е малце станува по-трики за вакви професии, бидејќи една од стварите во традиционални фирми кои што се мерат најчесто се така наречени OKRs, Objective Key Responsibilities. И тоа си е окей, мислам, традиционална фирма си работи тоа и имаме одредени objectives што треба да ги пополниме и на крајот на денот, се пополнити, не се пополнити. Ако не се пополнети, не е саксес, ако се пополнети, е саксес. И сега, тоа е окей, меѓутоа има многу лимитинг фактор во тоа. Каде што, и сега, тука, еден од тие лимитинг фактори е конкретно DevEx, каде што нема едноставен начин да ги работиве, што ги збориме да се мерат преку OKRs. И затоа, наместо мерење на OKRs, би сакле да го шифтаме мерењето на... Ајде да заборавиме за OKRs за момент и да збориме за тоа за lifetime value. Што значи lifetime value? Значи, еден пример што ми се допаѓа како да го објаснам ова е, можеме да се замислиме како градинари да сме ние баш, каде што има различни видови на цвекиња и на еден начин им стураме вода, ги наводнуваме тие цвекиња со цел да пораснат поголеми. Значи, и сега, како ќе го мериме ние тој раст на цвекиња? Не е толку едноставно. Како ќе измерам јас дека преку менторство некога сум научил по-критично да размислува? Или дека преку, што и да е, преку некаков контент што сум запишал, на некого му направило некаков тригер и станал по-заинтересиран за конкретна тема. Значи, тие работи не се толку едноставно мерливи. И, и она истото е, наместо да ловам риби за некого, ќе го научам како да лови риби. И сега, многу е полесно да не го научам да лови риби, јас да ги ловам рибите за него и да речам, ја му изловив 10 риби. Меѓутоа, кога ќе научам да лови риби, он нормално ќе се зголеми продукцијата на риби, меѓутоа, самото тоа што сум го научил за ловење риби не е мерливо. Не можеме да го измериме тоа. И затоа мислам дека не треба да се шифтнеме од OKRs и да гледаме повеќе спрема lifetime value. И сите овие работи и претходно со Дарко ги зборевме исто, на еден начин се може да се третираат како индирект маркетинг. Значи, ние правиме некои работи не со некаква директна цел, туку со надеж дека нешто ќе се подобри. Значи, каде што во директен маркетинг има некој таск се прави, има мерливи модели кои што се користат и се гледа дали тие модели се исполнети или не се исполнети. Па тука е баш тој обратниот, ако направиме паралела со таков маркетинг. Дај ќе оскратиме цело време учење, дај малце ќе играме видеови игри, место звучиме. Не е битно, дам тој пример. Така, не е глуп пример воопшто, супер е пример. Значи ние во автоматик имаме такво. Не, супер е. Во автоматик имаме такво Five for the Future, кај што вика онака 5% од времето троши го на такви глупи поднаводници работи, што не се глупи за мене. Мислам дека најбитен факт е тоа да не се бара начин да се дефинира културата на тоа како треба да биде, туку како веќе е, ако сме нормално задоволни во таа култура. Ако не сме задоволни, треба да бараме начин да ја... Меѓутоа, сакам да кажам дека ако веќе некоја фирма е established и луѓето се срекни у таа фирма,
нареден чекор за фирмата валјда би бил да порасне поголема. И сега поентата е како да се задржи постоечката култура, така некако да ја смениме и треба да тргнеме од тоа што веќе го имаме, како на пример Митко и Давид секој четврток од 2 до 3 играат PS5. Тоа е супер да стои во култура, мислам некако нели да биде. Значи треба да тргнат да тргне од постоечките работи и да не се формализира for the sake of formalization. Знам неколку фирми кои што ја имаат направено таа грешка, една и локална, прилично, беше прилично голема фирма, каде што треба да се тргне од тоа што е постоечкото, наместо ние да бараме сега, сакаме да бидеме Google. Сите сакаме да бидеме Google, меѓутоа, Google самата има транзиција во култури, историски гледано. Значи, не бил, културата денес во Google не била истата пред 10 години. И треба да видиме што работи за нас најдобро и тоа да го кепшернеме, наместо да гледаме према гигантите како прават. На кратко. Не ми е муабетот за гигантите како град, него муабетот ми е како да расте фирмата и даѓаат нови вработени, колку фирмата во која што даѓаат новите вработени имаат удел во промена на културата. Не знаеш па што ти ви се од автоматик даѓаш у Бепигмен, ти ви кажа, ме знаеш автоматик секој 4 години ми дава 3 месеци да шетам и да им е фул платено. Тоа не мога да видиш увек пигмент, не разбираш него, тоа ми е мамето, колку такви работи се... Така, да, ама... ...премни фирмите, односно фирма, тој аспект да адаптира. Да, много е добро прашање, ама пак ќе кажам некако комплексно... Зашо е комплексно прашање? Зашо сега треба јас и ти да се, ако сакаме искрено да седнеме да правиме мовет за веб пигмент, треба да седнеме и да пиеме пиво, тоа е прво. Второ, треба да видиме... Што сакам јас да добијам од тоа што ќе ти кажам на тебе, Митко, треба секој 3 месеци да патуваме негде. Што ми е на мене цел? Ама готово сме се договориле, почнеш утре. Да, значи почнеш утре и кажеш слушај, дека ова ми фали бака, некој колку автоматик е ама, се адаптира на тие работи, не пошаѓа. Ама ба, да, е па значи тоа е целата работа, значи која е фирмата, да речеме 15 души, кога е 50 души, кога е 100 души, лесно ќе се договориме на овие работи и луѓето више лесно се прилагодува. Меѓутоа, како што расте бројката, како што расте бројката, стануваат тие промени потешки, ама стануваат и понебитни, ако има смисла. У смисъл, ти кога више у веб-пигмент ќе речеш, ова се моите core values. Моите core values се да играм PlayStation секој четврток, да комуницирам, да правам research. Без разлика и 10.000 луѓе да е фирмата. Сега, добро, не, ако е 10.000 луѓе, сигурно ќе се сменат, него може ќе требаат поише PlayStation, така беш. Меѓутоа би рекол потешко дека се менува културата, туку поише луѓето да се прилагодат на тоа. Значи core valuesот се више самата фирма се е дефинирана преку нив. Така, ама да, и спора е таа еволуција. На кратко, како да речеме теоретски дека имаш DevEx тим, што треба да биде како кюриетор на целата таа работа. DevEx тимот е месенџерот во ситуацијава. Дали ќе се смени нешто во културата зависи од една страна од луѓето, од другата страна зависи од колку е адаптибилен менеджментот на фирмата реално. Затоа што ако X луѓе го барат, така, има тенденција да креира незадоволство ако онака менеджментот е ригиден на темата и не сака воопшто да попушти. Наша улога е да го собереме фидбекот и да кажеме, е, слушай, ова сакаат луѓе да се смени. Што можеме да направиме на тема ultimately? И на тоа се сведува. Така и кај нив, ако не се лажа. Така, да, сложи. Нешто слично, да, меѓутоа културата, како што спомнав, потешко се менува со текно време. Дека тие луѓе се токсични
Можам да почнам. Многу, многу интересно прашање и ова е едно од тие по-темните страни на... Така, така. Супер, не, прашањето е супер. Значи, само на кратко, сакам да го извинете се за боиве. Значи, на кратко да се вратам на овие пресециве за кои што зборевме предходно. Значи, овој конкретен проблем во традиционални фирми без DevEx, DevRel, што се случува, идат кај HR двајца, тројца, HR вика, многу луѓе се бунат, човеков го бркаме. Едноставно е токсичен, крај. Или сега добро, може да има, може тоа е значи онака, може би да има и некаков ресерч, као стилот чеке да видиме зашо е токсичен, кој вика дека е токсичен. Меѓутоа DevEx кај може да помогне тука, значи ако гледаме овој пресек помеѓу овие инжиниринг и HR, сега постојат милион примери, има и неколку ќе набројам. Прво Што значи тоа дека тоа е токсичен? Дали тоа, кога прави, например, конкретно ревју на некој PR, дали тонот му е по-возвишен, дали му е различен тонот? Значи, више кога збориме за PR, pull request, ревју на код, на такви ствари, више HR тука се губи, значи, веќе навлагаме во овој геп, тука, така, во оваа дупка, каде што доаѓа DevEx да ја пополни. И сега, тука има милион прашања што може да се постават на таа тема. Значи, едно од прашањето е што значи дека човекот е токсичен? Од колку луѓе доаѓа тоа? Дали доаѓа од, не знам, да речеме, од двајца джуниори кои ќе прават истата грешка 10 пати и човекот упорно го повторува истото, како не користи, не знам, клас, користи functional components или што и да е. Или не пишува вака тестови, пишува вака тестови. Значи, тие сите прашања што треба да се постават, треба фактички да се направи еден огромен овервју на ситуацијата и да се види што сакаат тие луѓе да кажат со тоа дека тоа е токсичен, зошто изгледа тоа така и кој е проблемот за неговиот бихејвер. Од каде доаѓа тој проблем? Може би е незадоволен со плата, може би е токсичен секој втор четврток поради тоа што жена му го изнервирала. Значи, милион прашања може да се постават и DevEx тука може да помогне конкретно со техничкиот дел, меѓутоа и beyond тоа, значи конкретно со техничкиот дел да се види дали е вклучен во некое менторство, дали преку тоа менторство некако е, дали станува збор за retaliation, дали станува збор за некој контент напишан, па не добил фидбек на тој контент. Значи има многу прашања што треба да се одговорат. Меѓутоа, у традиционална компанија наједноставно е. Тројца рекоа дојдоа дека е токсик, го бркаме и тоа е тоа. Меѓутоа, може би има добра причина зашто човекот е токсичен. Можеме нешто да научиме тоа. Да, накратко, би рекол дека треба да се дознаат кор причините зашто е тоа така. И слушај ги сите во приказната и после тоа разговарај со сите што се инволвирани во, да речеме, најчесто би било HR или team lead-от, доколку постои team lead како позиција таму, и после тоа се решава што се прави следно. Дали треба да се менторира зашто може би ужасно комуницира и звучи токсично? Дали е сварно како малишос во однесувањето? Дали сварно пробува да биде нон-кооператив? Дали пробува намерно да биде лош и така натаму? Не е одлуката на нас, меѓутоа да речеме можеме повторно да бидеме лепакот во приказната за да се демистифицира што всушност се случува и зошто е тоа така и дали ние можеме да помогнеме директно или не. Доколку ние не можеме да помогнеме, имаме HR, имаме team lead-ови, имаме HR менеджмент, има зошто постојат на кратко. Ти го одговори прашањето тоа? Океј. Имавме уште некој или може да продолжиме? Океј. До тука бевме. И добро, ако до тука дојдовме до момент, оке, супер, добро, сега сватифме што е DevRel и DevEx, ама мене не ми треба фирмата ми е мала, или нешто такво. Yes, you do. Зошто? Затоа што веќе мислам дека воспоставивме дека постојат ти intersectional voids што ги збориме со Боро, каде што традиционално, улогите што ги гледаме како традиционални во IT фирма,
не ги пополнуваат целосно. Тоа обично резултира кон несреќни девелопери, несреќен кадар, луѓе што си одат зашто се несватени, да кажем, условно, колку и да звучи претенциозно терминот. Меѓутоа, што е тука флипсайдот? Доколку сте мала фирма, апсолутно не ви треба некој што фултайм ќе го прави. Дури би се кладел дека ќе најдете некој што 3 сати неделно би бил супер среќен да го прави. Затоа што веројатно не се сите девелопери класично интроверти, не се сите повлечени и сакаат во ќош да дремат, ќе најдете по некој ненормален како мене и како Боро што сака да излезе и да збори тука. И веројатно тие се луѓето точно што ги имате во фирмите, што точно ќе ви помогнат за ваквите работи и да ги пополните ти intersectional void што пробувавме да ги објасниме од преска. Така, да само би дополнил дека не треба тие луѓе да ви се, не знам, ако сте газда на фирма, овој ми е high performer, овој ќе го пратам. Некогаш експериментирајте со некој што е најслаб и може да бидете изненадени. Може би нема да бидете изненадени, меѓутоа вреди да се проба и немате многу да изгубите. Да, и сега ова прашањето најбитно, како да влезам у DevEx и у DevRel. Од искуство, нели ова, I drink and I know things, не би знаел нешто бион тоа, да кажам. Само пите пиво. На кратко приказната, како почнавме со целава дискусија и сфативме дека сме колеги, као беше буквално, седиме, пиеме, чекај, работиме истата работа фактички и можеме и презентација да направиме. Зове и оттаму тргна целата работа. Може и за вас ќе функционира, пробајте со пиво, не знам. Меѓутоа, онака, jokes aside или failed attempts at jokes aside, како всушност да се почне со било што што е DevEx, DevRel и слично, во мен practical points. Ова делумно го извадив од менторшипот во кој што бев, Боро од искуството и слично. Поентата на кратко е следнава, дека треба да сте релативно искусен девелопер. Не е секогаш тоа случајот, меѓутоа најчесто е затоа што треба да разбирате, треба да знаете да зборите девелопер во најмала рака. И треба да знаете да комуницирате ефикасно. Треба да знаете да слушате активно и треба да знаете да пренесете информација во најефикасен начин, да речеме, затоа што голем дел од работата ви се сведува на комуникација фундаментално. И како што рековме, затоа што има пресеци со еден куп други работи, треба да бидете окей со носење различна капа секој ден можеби. Се случува често пати да разговарам со луѓе што имаат developer advocate титула. Меѓутоа, апсолутно работам комплетно различна работа со нив. Немаме никаква добирна точка со тоа што го работиме day to day, освен може би тоа дека имаме development experience предходно и примарно работиме инженерска работа. Можете да креирате, можете да зборувате, меѓутоа, било која од овие работи да ги правите, имате некаква clear патека кон DevEx или DevRel кариера. Така, само би дополнил за мета-тинкинг, пошто многу од работите се поврзани со размислување за ствари генерално, ама и за размислување на тие ствари. По-конкретно, имам менторска сесија и сега на крајот на менторската сесија пробувам да извлечам некаков заклучок, како дали зборев премногу брзо, дали премногу споро, дали човеков ме разбра, каков израз имаше на лицето. Значи, тоа што сакам да го доловам е, треба да сме окей со мислење на тоа на кој начин ние размислуваме и да го промениме тој начин со цел да се подобри нормално. Ако сме задоволни, тогаш нема што да се менува, меѓутоа секогаш има нешто што може да се подобри. Запрашам нешто. Тоа викаш менторска сесија. Тоа значи официјално се договарам во среда ја ти држам менторска сесија или кога ќе заглавиш пиши ми. Конкретно во автоматик и двете. Значи, во автоматик, конкретно, планот е минимум еднаш на две недели. И во случај да има нешто, можеме on the fly, онака да се договориме. Нормално, кога идна двајцата, ќе ни одговара. Со менторот, моментално сум со тројца ментори. Првиот, почнавме со две недели, многу набрзо смени на една недела. И мене ми беше тоа супер чувство. Не дека се осеќав паметен или нешто, туку едноставно, дека се осеќав дека сум од корист за некого, а исто така воедно ја научив многу работи од самиот човек. Конкретно, например, користеше GitHub Copilot за еден таск што го работевме и имаше такви интересни искуства. Меѓутоа, нема, мислам, зависи и како ќе се дефинира во самата фирма менторство. Али е добро да има некаква консистентност,
тоа е таа еднаш на две недели. И сега нормално, ако заглави нема да ме чека две недели, ќе се договорим изме. Така, значи, уште еднаш хайлайт од closing слайдот. DevEx exists because of the intersectional voids between engineering and X, каде што X може да биде sales, HR, marketing, content writers, што и да е. Како што спомена Дарко во предходниот слайд, станува збор за носење на различни, wearing multiple hats, носење различни капи, секој ден, еден ден сте тутор, еден ден сте ученик, секој ден сте ученик, еден ден сте контент writer, еден ден сте контент consumer, еден ден сте кодер. И таква е, интердисциплинарна работа.